Во 1913 година, во Букурешт, европските империалистички сили распарчија една илјадници години стара држава со име Македонија. Нејзините делови ги дадоа на своите слуги, држави што самите ги измислија: Србија, Хелас, Болварија и Алибабанија. Но 100 години подоцна. In the year 2013, the war for freedom began. When the truth is on our side, victory arrives. Tell no lies. Everything you think, do and say. DreamWorks presents to you when the Britons and the Europeans fall on their knees and beg for forgiveness. Master, I am sorry for killing Macedonians in 1948. When the Hellas falls, beg for mercy for stealing our history. Like Demosthenes say, Macedonians are a different people. Take your part of your country back. When the other invaders gave back what they have stolen. We are sorry for stealing Mala Prespa, huh? No, we are sorry too, bre. We are sorry for stealing Pirin. Peace comes back to earth. Coming soon to a theater near you, if you have one. Отворете си го срцето. Мала, ама ај не го топи, па гледаш дека смишлјаме рамковен завет. О, татко, аман више од ова пацифистиве и Јеховиниве светоци. Мали, да не сакаш криптонит после 7, а? Shit. Oh my God, I don't believe it. Shut up, Greek. Ла, опа, ново маче за младење, што ти е? Лоис, Лоис Лейн. Еј, Супермен, види каков хеликоптер направив од резервни делови. А може ли да те викам на Галено Супи? Абе, шо договор имавме ја и ти лани? Или беше прекпреклани? Ме, немам појма, али нема фрка да се предоговориме. Нормално дека нема фрка. Па ја и ти најдобро се договараме. Кога ја и ти се договараме, абе, нема шанси никој да не предоговори. Граѓанину мил, и ти си еден од илјадниците што сакаат да се сретнеме. Јас имам ново движење, демократска, рамковна, коегзистентна асоцијација на Македонија, скратено ДРКАМ. ДРКАМ. Да, ДРКАМ. Отворете си го срцето. Еј, на шо ти личам ја? На Филип Втори? Јас ќе го отворам за тебе срцето. Ало, метеросексуалец, жити се. Кој те облакаше, бре? Со ова хеланкиве, ни бој Џорџ не ти е рамен. А другар ти од Мили Ванили, кај ти е он? А ова сето, шо ти значи, селјак? Вака си поише Фреди Меркјури. А вака си потренди, црвеното више не е ин. Леле, како сум го гаѓал! Сум го гаѓал у пилеча груда! Сум го ѕвизнал на небо! Сум рушел ја беспилотно, перверзно летаљо и тоа у аљина било! Отворете си го срцето. Море ти, Мадар Тереза Кесовија, што без срце? Ја го отварам осигурач на бомба, ме море, отварам ров у земја, отварим паљба у засада, бе, све отварим ја. И шо договоривме? Договор. Шо договор? Договор шо држи вода. Ме шо прашуем? Па кога ја и ти не сме стокмиле договор по мерка? Дечко, карти да не сакаш за у кино? Немој да се зафакнеш да купиш од други тапкаоши. Сакаш да се договориме? Вака, округло, рамковно? Абе, цареви сме за договарање. Батали го, бе. Не е овој за договарање. Абе, да се немало договарање. Е, да, бе, колку да ме стаите у емисија! А ти, бе, клошариште ни едно, се лежи ли по улици као твој да се? Пијандуро една белосветска! Заради вакви као тебе државава ни пропадна! Питанго една транссексуална, у хеланки и боди! Мали деца на шо учиш? И после YMCA им се криви! Токо, говедо, крави, волови, по цел ден само да се пасело треба и да се преживело. А амандмани, а кохабитација, а Европска Унија, има да ве спастрам сите до еден. Дојде ваму, дојде ваму, ти бе, ВМРО-саурус, слушај ваму кога ти збора. Повторувам, нема промена на името, нема ФИРОМ, абе со нас нема тате-мате. Уа, ФИРОМ! Уа! Денес над ФИРОМ јас се раѓам, како сонце на преродбата. ФИРОМчињата се борат за своите иднини. Не плачи, ФИРОМ, мајко шајко, крени глава гордо високо. Знаете, грешка, преродба, си чекорев, ми направија трик, а и трип, и кркнавме нешто, нема ФИРОМ, тоа беше халуциногена дрога. Да, дрога пуштена во етер. Да, и вие сите сте халуцинирани. Пророк, пророк, иде еден удав. Пророку, помагај, пророку. Пак ли сањаше дека си дисидент, а никој не те брка? Се плашам. Од што? Па од власта. Од себе? Од Грујо. Ако остане на власт, ќе ликвидира интелектуалци, еј! Па, дечко, тогаш ти немаш причина за страв. Нема ни едно влакно од бркот да ти фати. Кој па тебе те викаш? Мене никој не ме вика, јас сам се викам, јасно? А како се викаш? Е, не мер си Муди, него пророкот да не биде Нострадамус. Еве се тресам. Ајде збори. Сакам да свирам сакс. Па 17 години свириш сакс. Политиката сакс, човече. Сакам да свирам саксофон као Клинтон. А таков сакс. Па ти дркаш појмови, човече. Тоа Моника свири сакс кај Бил Клинтон. Многу си се опуштил ли? Е, да знаеш дека си у право. Сакаш и ти? Слушај ваму. Ма дај, човече, па не е сакс од 15 септември. На пророчицата Кирка ми стигнаа астрални проекции дека Грујо е дел од оската на злото. Гледаш? Скопје, Техеран, Сеул. It's Pyongyang. Небитно. Оска на злото. ВМРО, Ирак, Кореја. It's Iran, and Bush knows better than you. Да де, Грујо, Ахмеди нешто и Ким Втори Јонг. It's Il, Kim Il Jong. It's Latin letter, not number. Where is your education? А? Грујовисти, фашистички. Ма не се секирај, шо е битно дали е Ирак или Иран? Битно е да знаеме дека Грујо е оска на злото. Праќа ја веста по медиуми. Има нешто од срца до срца, нека танка нит која чини наше снове и не да ти остварива ти. Е, па прашај. Кој е боли, ја или он? Ја. Значи ја. Значи ја. Ни, ја ни. Не бе, дечко. Ни ти, ни он. Ја. Е, да бе, ти, а ја? Ти не си ја, ти си ти, а ти нема свое ја. пари.